Главниот новитет кој на штандот, преплавен со зелени мотоцикли, се издвојуваше по својата црно-бела колорна комбинација, беше новиот Kawasaki Versys 1100. Популарниот повеќенаменски модел сега може да се пофали со мотор со поголема работна зафатнина, кој испорачува 135 коњски сили и ја задоволува Еуро 5 плус регулативата. Модификациите опфаќаат и други елементи на моторот, вклучувајќи ја и електрониката. Еволуираше и спорт турерот Ninja 1100 SX, чија нова верзија, доозначена со буквите SE, го облагородува возењето со загревани рачки, монокок Олинс вилјушка со далечинско прилагодување и Brembo систем за сопирање. Иако со поголема работна зафатнина, моторот сега испорачува некоја коњска сила помалку, заради што преносот е со изменети односи во повисоките степени. Внимание заслужено привлекуваше обновената Ninja ZX серија, сега дополнета со 4RR верзијата и секако ендуро и мотокрос моделите по кои марката е позната.